Ви благодарам. Во ред е? Ви благодарам на репликата, колешке. Меѓутоа, не ве слушнав вие воопшто да кажете нешто за игнорантскиот однос на владата кон институцијата Народен правобранител. Не ве слушнав да кажете нешто во врска со мерките кои што не се превземени со години наназад, односно со тоа што владата воопшто не ги исполнила законските обврски да го повика народниот правобранител да може да даде извештај или вовед во осумте посебни извештаи кои што ги има доставено до владата. И сега вие овде дојдовте наеднаш за да зборувате за прекршените основни човекови права на локално ниво, а институцијата која што се треба да се грижи за заштита низ цела Република Македонија е игнорирана од страна на вашата влада. Видете дали некој од владата воопшто е тука присутен. И вие Има збор.